И денеска ќе продолжи сончевото и суво време со температури до над 40-тиот степен. Во целата држава е активирано портокалово ниво на опасност од високи температури и УВ зрачење. Поради надпросечните температури, Министерството за здравство донесе одлука во која се забранува на бременните жени, градежните работници и повозрасните лица да одат на работа и да излегуваат на сонце во периодот од 10 до 17 часот. Од Центарот за јавно здравје советуваат да се почитуваат советите од лекарите, да се носи лесна и светла облека, да се пие зголемена количина на течности, а доколку имаат потреба да излегуваат на сонце, граѓаните да носат заштитни очила за од сонце, чадор или капа. Од Центарот за управување со кризи, Министерството за шумарство, водостопанство и земјоделство воведоа забрана за движење по шумите, а од Територијалната противпожарна единица апелираат до граѓаните да не се пали оган на отворено, да не се фрлаат отпушоци од цигари, бидејќи под енормно високите температури веднаш ќе дојде до предизвикување на пожар. Според метеоролозите, вакво време ќе се задржи до утре до попладневните часови, за кога се очекува намалување на температурите и појава на врнежи од дожд, грмежи и засилен ветер.